24 нови градинки и еднаква грижа за децата од руралните средини. Со ова на пресконференција се пофали министерката за труд и социјала Мила Царовска, но беше далеку повоздржана одговарајќи на прашања поврзани со случајот 25 мај. Наместо конкретен одговор на прашањето дали истрагата дала нови сознанија, министерката им сугерираше на новинарите кои термини да ги користат во нивните објави за низата скандали поврзани со полови напади врз малолетни штитенички. Службите постапија согласно протоколите, децидна е Царовска. Се работи од стручниот тим на нејзина психолошка, понатамошна заштита, дали и станува збор за силување. Ниту сме надлежни, ниту некогаш сме потенцирале дека не станува збор за силување или станува збор за силување. Затоа ги замолувам сите медиуми, кога станува збор за ваков тип на прашања, да не се избрзува со дефинирање, затоа што не секогаш работите се такви како што во првиот пат изгледаат. Но е важно да ги почитуваме зборовите кои што ги користи полицијата и јавното обвинителство. И токму затоа вашето прашање сега е на место, затоа што станува збор за други полови дејствија, но откако ќе се утврди за што точно станува збор, јас најтранспарентно така ќе ја користам реториката и зборовите кои што ги користат надлежните институции. Но се чини дека токму транспарентноста кон медиумите отсуствува од Министерството за труд и социјална политика, откаде топката за низа скандали постојано ја префрлуваат кон МВР и обвинителството, кое пак веќе ги истражува вработените во Министерството за барање мито при посвојување дете. Дел од аферите го вклучи алармотика и народниот правобранител кој пак истражува каде завршуваат децата на злоставуваните малолетнички кои се пораѓаат на клиниката за гинекологија. Јавноста се крена на нозе откако беше обелоденето дека една од малолетните штитенички во 25 мај била злоставувана и абортирала токму на Скопската клиника. Озлогласениот дом беше експресно затворен по проектот на Царовска со УНИЦЕФ за деинституционализација, кога единствено таа призна дека службите не биле доволно способни. Колку често бега дете од СОС детско село, вие може да направите анализа на билтените без никаков проблем и ќе видите, и колку често од 25 мај бега дете. И одма ќе добиете разлика колку е интервенцијата на СОС детско село поквалитетна, и затоа ние 25 мај итно ја трансформираме целосно во еден пакет со 5 единици, за да имаме што помалку бегања и интензивна интеракција. За потсетување за случајот 25 мај 11 лица добија кривични пријави, а обвинителството дополнително прибира докази за случајот со барање мито при посвојување дете. Инаку на денешната пресконференција на Царовска реагираше опозицијската ВМРО ДПМН, откаде побараа оставка од министерката и го прашаа премиерот уште колку деца треба да настрадаат пред тој да именува соодветно лице на нејзино место.